Македонија е петата земја всушност која го има законот за текстил, каде што произведувачите мораат на крај да дадат и како не само обврска на граѓанинот, туку опција да го врати производот, кој потоа треба да се рециклира. За разлика од претходно, кога целата таа обврска била на оној купувачот, што тој ќе направи, дали ќе го продаде, дали ќе го фрли некаде, дали ќе го донира некаде. Модата е една од најголемите загадувачи. Кај нас, јас бев дизајнерката која го басна тој мит дека ние не смееме да го земаме текстилниот отпад од фабриките, затоа што ние како дизајнери не читаме закони, ако некој ни каже не, тоа значи не. Но благодарение на една презентација, Царинската управа ми објаснија како одат сите овие чекори, дека има всушност законска рамка како ние дизајнерите да го преземаме текстилниот отпад од фабриките.